Драги мои, време е да започнеме со денешната Естрада Плюс и да ги погледнеме содржините кои ги подготви мојата екипа за денес. Елена Велевска веќе отпатува за Америка, каде ја очекуваат бројни настапи пред македонците ширум целата држава. Таа во Америка оди после 6 години и едвај чека да ги види своите роднини, но и да се дружи со нејзините обожаватели. Srce bakšiš ke ti da dam, merak mi je na tebe, da go čuvaš dok sum živa, to halal da ti je. Srce bakšiš ke ti da dam, so nego da caruvaš, ušte utre dojdi raka da mi pobaraš. Постојани настапи и патувања речиси на сите дестинации, како во нашата земја, така и надвор од неа. Фолк дивата Елена Велевска и за најлудата ноќ ќе биде многу далеку од нашата земја, во Америка. Новогодишната ноќ ќе ја дочека со македонците од дијаспората во бројните амерички градови, каде што се веќе најавени нејзините настапи. Точно така, за новогодишната ноќ ќе бидеме во Индијана, во Америка, и 6 години откако не сум била на таа страна, да кажам. Последниот пат се сеќавам дека баш бев бремена со Калија и сега со нетрпение чекам да се дружиме со мојата публика, бидејќи многу работи се сменети за овие 6 години. Се надевам дека фидбекот ќе биде ист од страна на нив и имам доста пријатели, обожаватели, роднини. Се надевам дека со нетрпение чекаат и тие да се дружиме за новогодишните празници. Ако се направи еден сумарум од целокупната музичка продуктивност на Елена во годинава што изминува, слободно можеме да констатираме дека таа беше најработна за неа, со повеќето нови песни кои ги пласираше, како и неколкуте видеозаписи кои ги изработи. Со исто такво темпо, Елена продолжува и во следната година. Srce bakšiš ke ti da dam, merak mi je na tebe, da go čuvaš dok sum živa, to halal da ti je. Srce bakšiš ke ti da dam, so nego